Привилегирани сме, бидејќи денеска успеавме можеби над 90%, заедно со сите помладоци на политичките партии што дејствуваат во регионот на општина Теарце, да доаѓаме во една идеја каде би сакале да дадеме една порака не само за младите на овој регион, туку и повозрасните, дека младите од овој регион, од сите политички партии, сакаат да живеат во чиста, средена и можеби заштитено подрачје како Шар Планина. Значи, денеска тие ќе дадат пораки, имајќи предвид нивните можеби вредности што ги имаат во нивните партии. Сакаме нивниот глас да биде можеби посилен во самите партии, а понатаму и практично ќе демонстрираме дека овие млади, значи, преку заедничка акција каде ќе собираме ѓубре низ општина, низ цело Теарце. И со тоа сакаме една голема порака да дадеме дека вредноста на екологија и гласот на младите е заеднички, бидејќи имаме над 90% од младите што се во општина Теарце, и со тоа дека младите во иднина сака да бидат повеќе вклучени, нивниот глас да биде посилен и дека вредноста кој тие го имаат во нивните политички програми да биде како приоритет за партијата, туку на регионално и национално ниво.